Окружниот комитет во Битола решава конгресот да се одржи во село Смилево, каде што е донесена одлука за кревање на востание во Македонија. За време на Илинденското востание, Јордан Пиперката зема активно учество во Демирхисарскиот реон. Војводо! Војводо! Со кој е добро, Јоване? Не е добро, Војводо. Кажувај, што се случило? Бахтијар Паша го запали цер. Цер? Бахтијар Паша... Бахтијар Паша, Бахтијар Паша! Јас се гордеем со тоа село. За него ми завидуваш и началството во Битола. Не само што го запали, туку и... Кажувај! Убив, обезчестил, а и храната е одвличка. Мамичите него... Колку куќи запали? Цело село, брат. Останаа 20. Што чекаме? Морам да им се одмаздам. Па макар и жив да не се вратам. Август 1903 година. Ова е крајот на животната сторија на еден херој, кој целиот свој живот и го посветил на желбата да го чува, заштитува и да го ослободи својот покорен и намачен народ.